Промовирајќи ја Македонија како земја на алтернативен туризам, лани една од најпопуларните агенции, наречена Четврт Илинден, организираше несекојдневна посета во нашата земја. Имено со несебична помош на неколкумина пратеници, Македонскиот парламент во април 2017 ширум ги отвори своите врати за заинтересираните туристи. Но во договорот од туроператорот изоставиле да напоменат дека според програмата, следната дестинација по оваа кратка авантура ќе биде подолг и платен престој во установа во која вратите тешко се отвораат. Прекрасното и топло априлско попладне во организацијата на туроператорот Четврти Илинден група граѓани го искористија за прошетка низ собранието. Тие имаа убава можност да се запознаат со пратениците и низ директен контакт со нив да ги споделат своите знаења за демократијата. Свој несебичен придонес за успешната прошетка дадоа и припадниците на полицијата, кои со сесрдна поддршка од нивниот началник им дозволија тие за момент да ја земат правдата во свои раце.